Грузиецот Лука Робакидзе е најновото засилување за Брегалница за новата сезона во Првата македонска фудбалска лига. 23-годишниот Робакидзе, кој игра во офанзивниот среден ред, доаѓа од редовите на грузискиот Шукура, а претходно има настапувано и за Самтредија во домашниот шампионат, како и за екипата на Таборско во Чешка. Грузискиот фудбалер изминативе денови веќе се приклучи на екипата пред денешното официјализирање на потписот со сините, информираат од клубот. Претходно Брегалница се засили со дефанзивецот Самал Дикенс од Панама, фудбалерот од средниот ред Филип Стојчевски од Силекс, репрезентативците на Јамајка Колин Андерсон и Роналдо Вебстер, офанзивецот Фабрицио Венегас од Коста Рика, голманите Мартин Давков и Кире Новаков, како и десниот бек Ване Јованов, кои се повратници меѓу сините, информираат од Штипска Брегалница.